Активната статистика вели дека 9 поени има одбојкарките на Јанта од напад, има 3 блока, има 11, 2 сервис грешки и 7 грешки од игра. Но работнички имаше 14, односно 13 поени од напад, 2 од блок, без ас беа во овој сет, но затоа направија 4 сервис грешки и го повторија оној неславен резултат од првиот сет, кога исто така грешија 4 пати на сервис, а од игра сгрешија 5 пати, што значи дека подобрувањето на ефикасноста на реализацијата на акциите во напад, брзината и рефлексивноста при оние брзи топки кои што ги делеше Јана Балов за Василевска и за 5-16, 7-18, 13, 19-16, имаше изравнување од 19-19, прва по оние 2-2. Домашните одбојкарки направија само една сервис грешка, 5 пати грешија од игра, но работнички беше расположен во напад со 15 поени, 2 од блок, без ас, со 5 сервис грешки и со 3 грешки од игра го завршуваат сетот, во кој што и предводеше Мила Дикова со незините вкупно 13 поени, но одигра одлично во четвртиот сет, во кој што освои 5 поени од напад и 1 ас. 8 има Трифуновска Карија, 14 Марија Василевска, која што исто така одигра солидно во овој четврти сет и 8 поени за американката Стакхаус. Кај екипата на Јанта Воле 18 поени за Мери Бошковска, потоа 10 за Симона Стојановска, 10 за Валерија Собол, 7 за Ива Стојковска и за Тијана Врцет, за техничарката, 9 има Ана Георгиевска и велам коректорката е таа која што одигра со 4 поени во четвртиот сет, имаше 2 аса, дојде вкупно до 6 аса на мечот, но и тоа се покажа како недоволно за овој надпревар да биде одлучен или решен во четвртиот сет и сега ќе гледаме 5 решавачки до 15 и влегуваме веќе во оние нормални рамки од поранешните одбојкарски понеделници на македонската телевизија, кога најчесто надпреварите кои што ги пренесувавме в понеделник беа со 4, многу често и со Јанта Воле Киселава да е домаќин. Ова беше дерби надпревар во кој што на крајот работнички најде квалитет, ментален капацитет и сила за да реализира целосен пресврт во надпревар во кој што можеше работите да бидат сосема поразлични ако успееше тимот на Никола Јаневиќ да ја задржи и да ја одработи до крај онаа предност која што имаше во третиот сет, но на крајот велам победа на работнички со 3-2. Никогаш не отпишувајте ништо, ова си го говорам сам на себе повеќе од 3 години во женска одбојка, никогаш ништо не се знае, до последниот момент ништо не може да се предвиди. Подсетување Јанта Воле, работнички Скопје, првиот сет го освои домаќинот со 25-19, во вториот Јанта победа со 2-0 по 25-14, во третиот работнички се враќа со 25-22, израмнува на 2-2 со 25-22 и во решавачкиот е подобар со 15-13. Оваа победа ги предводеше Марија Василевска со 17 поени, таа беше најефикасната во редовите на работнички и најстабилната одбојкарка и покрај тоа што мечот го завршува со 6 сервис грешки, 17 поени и за Мила Дикова која што исто така изнеде карактер и сила во себе за да го издржи притисокот и да го поведе овој тим до голема победа, 9 за американката Стакхаус, кај екипата на Јанта Воле Киселавода одлична уште еднаш, Мери Бошковска со 19 поени, со 12 мечот го завршува Валерија Собол, 9 за Ива Стојковска, 11 за Симона Стојановска и 10 за Ана Георгиевска. Следното трето коло работнички ќе игра со екипата на Фитфан, а Наковски ќе го дочека тимот на Јанта Воле Киселавода, кој покрај денешниот пораз останува на првото место на првенствената табела. Почитувани, ви благодарам за одвоеното време и за вниманието. Се надевам дека до некаде може да бидеме задоволни од она што ни го понудија Јанта Воле и работнички од Скопје. Сепак гледавме еден надпревар, 2 часа одбојка во првата женска одбојкарска лига, која што своето внимание верувам дека повеќе ќе го привлече со возбудувањето од завршницата од Мила Дикова, но носи голема победа на работнички со пресврт
Со овој незин 17-ти поен, Работнички Скопје на крајот доаѓа до втората победа во третото меѓусебно соочување со Јанта Волеј, но за